Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Денеска Димитар Ковачевски си дава оставка. Ова е почеток на крајот на СДС и ДУИ. Ковачевски е премиерот кој донесе само понижувања, криминал и корупција. Ковачевски е премиерот кој најмногу ја оддалечи Македонија од Европската Унија. Го забрза иселувањето и ја зголеми сиромаштијата. Заради Ковачевски, Македонија оваа година го доби најнегативниот извештај од Европската комисија. А пораките од европските представници за неподносливата корупција во Македонија не запираат да доаѓаат. Од 2% доверба во судството, до партизирана администрација и тепање на контролори на летање од бандитите на ДУИ, тоа се Ковачевски и СДС. Никогаш повеќе нема да се случи Македонија да биде водена од неспособни кадри како Ковачевски. Затоа што на 8 мај народот заедно со ВМРО-ДПМН ќе ги порази и испрати во заборав. Во изминатава година, со Ковачевски како премиер се случија најголемите скандали и понижувања на македонскиот народ и Македонија. Во времето на Ковачевски, безредијето и криминалот по улиците ескалираа. Се случија најкрвавите пресметки и убиства во центарот на Скопје, а одговорност за сторителите се уште нема. Оваа влада ќе остане запаметена како неспособна да ја гарантира безбедноста на граѓаните. Ковачевски им го зема достоинството и на пациентите болни од ретки болести. Власта одеше дотаму што крадеше и од болните. Скандалот Диво Месо во онкологија е пример како власта печалеше и на грбот на болните од рак, кои наместо терапија добиваа физиолошки раствор. Кога некоја друга држава би ја слушал оваа пресконференција, би предпоставил дека Ковачевски бил премиер пред стотина години. Особено затоа што со него учениците добиваа учебници во декември наместо во септември, а студентите молеа за поголеми субвенции за храна. Еден километар автопат не се изгради, а Ковачевски заедно со Груби ќе остане запаметен како човекот кој го подпиша договорот за изградба на коридорите 8 и 10Д, за кој патем се префрлија стотици милиони евра на компанијата изведувач, а работа на терен веќе половина година воопшто нема. И нема област во која Ковачевски може да се пофали дека направил нешто. Исто како што нема област во која може да каже дека не направил скандал. Затоа, почитувани граѓани, никогаш не било полошо. Важно е да ги поразиме. Ви благодарам.